Како координатор на најголемиот проект на Општина Штип, уредување на кеот на река Отења, слободно можам да кажам дека проектот влезе во завршна фаза. Во координација со јавните предпријатија Стип и ИСАР, во наредните денови очекуваме проектот, односно кај да заврши изградбата на реката кај Стопанска банка, со што последната фаза останува уредување до ново село. Со овој проект Штипјани ќе добијат многу, односно веќе добија многу. Во овие 3,5 години успеавме да го направиме коридото, успеавме да направиме пешачки зони, значи да ги користат пешачките зони, зони за спортска рекреација во самото корито. Успеавме да направиме, да го уредиме она, словно можам да кажам, руго кој што беше во реката. Делот кон ново село ќе биде сличен како и тука, меѓутоа ќе имаме дополнителна измена во долниот дел на реката, превидејќи сите количини на вода влегуваат. Доле е многу поширока, многу поголема водата, поголема количина на вода имаме, со што дополнително, значи, начинот на решавање на регулација на реката ќе биде речиси сличен како и во горниот дел, односно секаде кај што е направен.